Над 100 гласачи ги нема на избирачкиот список во изборните места 1456, 1456 кроз 1 и 1457 во населба Тризла Прилеп. Во избирачкото место 1018 во Куманово, 25 лица ги нема во избирачкиот список, а еден гласач фигурира на двете избирачки места. Во избирачко место 2919 во Бутел, 20 гласачи ги нема на избирачкиот список. Со овие повици во недоглед ние го поминавме денот на изборите 11 декември 2016 година и со овие повици всушност си ве поздравувам, алармирајќи на во каква ситуација се наоѓа нашиот избирачки список и што се презема Државната изборна комисија во средување на оваа, да речеме, катастрофална состојба. Она што излезе како заклучок на Цивил од наблюдувањето на изборите на пресконференцијата веднаш по затворањето на избирачките места на 11 декември беше дека Државната изборна комисија не успеа да им го возможи правото на глас на сите граѓанки и граѓани кои што го имаат тоа право. А одговорните за оваа состојба мора да се соочат со последиците од истата оваа хаварија која што настана. Но го поставивме и прашањето. Ако ДИК се смета себе си за нерелевантен во одлучување на веродостојноста на избирачкиот список, ако сите инволвирани институции во вкрстената проверка на списокот се ја префрлуваат вината меѓусебно и ако веќе самите политички партии, односно политички субјекти во изборите се согласија и го легитимираа за прочистен избирачкиот список, тогаш кој ќе одговара? И мислам дека сите го знаеме одговорот. На крајот, како и секогаш, ќе одговараат граѓанките и граѓаните. Ви благодарам.